Во 399 година, македонскиот крал Архелај бил жртва на подмолно убиство. По неговата смрт, шестмина претенденти започнале борба за неговиот престол, која трајала 6 години. Тие претенденти биле неговите синови, како и други членови на кралското семејство, меѓу кои бил и Александар I, македонскиот херој од грчко-персиските војни. Во борбите биле вмешани други локални владетели, меѓу кои и Дерда од Илимеја. Некои од нив не успеале да се задржат на власт повеќе од една година, а пак за некои од нив доказ дека воопшто владееле се најдените монети. За крал на Македонија бил прогласен Аминта, трет крал поред со ова име. Аминта III бил татко на тројца идни македонски кралеви, меѓу кои е Филип II, за кого Диодор напишал. Филип бил најголем од сите владетели во Европа во негово време, а со оглед на големината на неговото кралство, би се рекло дека го делел престолот со 12 богови. Кога Аминта III дошол на власт, немало кој да ја загрози безбедноста на Македонија затоа што неговите соседи биле премногу слаби. Но, по неколку годишна борба за превласт, Македонија била ослабена однатре. За да го зацврсти кралството повторно, тој почнал да применува методи кои што ги применувале неговите предходници. Преговарање со локалните владетели, склопување сојузи за признавање на кралската власт и склопување на династички бракови. Тој е оженил Евридика, керката на Сира, бунтовник од Горна Македонија. Со тоа, тој успеал да придобие дел од локалните владетели кои дотогаш жестоко се противеле на централната власт од Пела. Ние знаеме многу малку и за дългото сравнително 20 и неколку годишно управление на баштата на Филип Аминтас и за онова смутно десетилетие пред 60-те години, което предшества неговото идване на власт, когато последователно управляват за по няколко години по-големите му братя Александър и Пердикас и между тях един временен узурпатор на престола Птолемей Алорит. Въпреки, че управлява дълго, Аминтас, бащата на тримата братя, едва ли може да се оцени като някой от великите и успешни македонски царе. Неговото управление по-скоро обележи един упадък на македонското царство. Или поне достигнаните до нас свидетелства говорят за такива страни. На два пъти Македония по това време е победена в военно отношение от илирийците, които нахлуват на македонска територия и самия цар е трябвало да напуска царството си, с риска след това изобщо да не може да се върне и да възстанови властта си. Все пак по един или друг начин той се връща и двата пъти успява отново да възстанови властта си, а това вече говори нещо за самия човек. Аминтас очевидно е бил един достатъчно упорит, достатъчно настойчив и достатъчно умееш да се нагажда към условията в една много тежка ситуация човек. Уви, за него като личност практически нищо не знаеме и това са общите податки, от които може да се възстанови вероятно облика на един сигурно достоен и сигурно много интересен човек, чието управление, ако не е успешно, то във всеки случай е управление, което не е позволило историята на Македонското царство още на този етап да прекъсне и то да бъде победено от враговете си. Двамата му големи сина управляват кратко време, Александър само една или две години, Пердикас около 5 години във втората половина на 60-те години.
но неговата смрт ознаменува един нов ново падение. Значи той загива на бойното поле от вездесъщите отново илирийци победен, загива заедно с повече от 4000 македонци и неговата смърт е съпроводена с настъпването на един така на едно всеобщо униние в средите на македонците и македонското царство. На западната македонска граница заякнале старите македонски неприятели – илирите. Тие немале собствена држава, туку биле организирани во племенски сојуз, на чие чело во тоа време бил Бардилис. Илирите биле непријатели на македонското кралство, уште многу пред Аминта да стане крал. Овие западни соседи честопати ја напаѓале Горна Македонија, а најпознати битки се они од времето на Пердика II и неговите заеднички акции со спартанецот Брасида за освојување на Линкестида и ставање под власт на Аргиадите. Овој пат заканата од илирите била многу посериозна, со што Аминта бил принуден да го напушти престолот и да се засолни кај неговите пријатели во Тесалија. Власта во Македонија ја преземал известен Аргај, за кој нема податоци дали бил поставен на власт од страна на илирите. Податоците за дејствувањето на Бардилис и неговите односи со илирите се исто така многу ретки. Се предпоставува дека илирите немале некоја суштинска цел, освен да ограбуваат и да трагаат по воен плен. По три месеци, Аминта со помош на тесалиците се вратил во своето кралство. Се до неговата смрт во 369 година од старата ера, не бил регистриран ниту еден напад од страна на илирите. Се предпоставува дека илирите не го напаѓале македонското кралство, бидејќи Аминта им платил данок. Уште пред времето на Аминта, династијата Аргиади била во блиски врски со аристократскиот дом Алевади од Лариса. Десетина години пред тоа, на повик на Алевадите, кралот Архилај повел војска против тиранинот Ликофрон од градот Фера. Откако војната завршила со успех, Архилај го ставил најголемиот дел од Северна Тесалија под негова контрола, како македонски протекторат. Внатрешните немири продолжили и по смртта на Архилај. Граѓанската војна траела се до 395 година од старата ера, кога на непријателството конечно му е ставен крај. Со помош на македонската кралска куќа, Алевадите повторно станале највлијателна аристократска куќа во Тесалија, одржувајќи добри односи со македонските аргиади. Поради овие настани, тесалиците му помогнале на Аминта во моментот кога бил доведен во прашање обстанокот на неговиот престол. Алевадите од Лариса сакале на северната граница да имаат сосед кој ќе им биде сојузник во евентуалните борби против аристократите од Фера. Во соседството на Македонија, на Халкидик, постоел сојуз на хеленски колонии кој бил формиран во мугрите на Пелопонеската војна во посредство на македонскиот крал Пердика II. Односите помеѓу Македонија и овој сојуз се одвивале на сосема поинаков начин. Во тоа време, до тогашната политика на Халкидичкиот сојуз била условена од војните помеѓу Спарта и Атина, чии што непријателства полека стивнувале. По завршување на војната, Македонија и Халкидик се нашли исправени еден наспроти друг. Аминта требал да воспостави добрососедски односи од кои и двете страни би имале полза. Сојузот бил формиран со цел да се зголеми економијата на кралството, како и да се обезбеди југоисточната граница на Македонија. Сојузот помеѓу Македонија и Халкидик бил забележан на документ кој што е најден во градот Олинт. Овој документ бил со важност од 50 години. На едната страна од камената стела били испишани политичките обврски на двете страни, помош во случај на напад, забрана за одделно случување на сојузи, додека на другата камена стела били испишани економските односи. Во текстот не е јасно напишано дали Македонија го признавала Халкидичкиот сојуз како рамноправна страна во војувањето и политиката, но јасно е дека членовите на сојузот имале право за користење на македонските суровини. Во времето кога овој договор бил склучен, Аминта имал потреба од добри односи со соседите. Овој договор, кој требал да трае половина век, набргу бил раскинат. Халкидик не му помогнал на Аминта, кога илирите изненадно го нападнале, туку ја чекал разврската од тој настан. Кога Аминта со помош на Тесалија повторно седнал на престолот во Пела, Халкидичкиот сојуз веќе ги имал освоено пограничните македонски области и не сакал да ги врати. На барањето на Аминта да му се вратат неговите територии, Халкидик одговорил со паролата «Слобода за градовите».
Во тој момент, договорот помеѓу нив повеќе не важел. Македонија и Халкидик биле во војна. На почетокот од војната, халкидичката војска покажала извонредна сила, со што успеала да влезе дури до Пела. На Аминта му било јасно дека не може сам да излезе на крај со сојузот, па решил да побара помош од Спарта, тогашниот предводник во копнената Хелада. Веста за преговорите на Халкидик со Теба и Атина, најлутите противници на Спарта, бргу се расширила. Спарта решила да се вмеша во непријателствата на Егејското крајбрежје, со што се бележи почетокот на така наречената Олинска војна. Пролета во 382 година од старата ера, 2000 спартанска војска била испратена на север. По раните успеси и освојувањето на градот Потидаја, војната почнала да се одлуговлекува. Местното население на Потидаја ги пречекало спартанците со огорчен отпор. Историографот Ксенофонт запишал дека од Аминта се барало да најми платена војска и да ги потплати локалните владетели на Горна Македонија со цел да ги придобие како сојузници. Следната пролет пристигнало војното засилување од Спарта, кој со помош на конјаницата на Аминта го држеле Олинт под опсада уште цели две години. Во 379 година од старата ера, Олинт конечно се предал, бидејќи немал повеќе храна. Во тој момент Халкидичкиот сојуз бил распуштен. Освојувањето на Олинт бил голем успех за Спарта, но цената за оваа победа била преголема. Во битките за Олинт паднали спартанскиот водач и неговиот брат. Покрај тоа, овој подвиг на Спарта предизвикал големо незадоволство кај другите хелени, кои сметале дека со овој потек Спарта не водела сметка за нивните интереси, туку за интересите на македонскиот крал Аминта. Сепак, Спарта била свесна дека сојузот со Македонија нема да трае. И Аминта, кој имал корист од овие настани и си ги повратил загубените територии, не ги сакал спартанците во неговото соседство, бидејќи се плашел дека тие ќе ја преземат улогата на Халкидичкиот сојуз. Така се раздвоиле патиштата на Аминта и спартанците. Покрај тоа, Аминта продолжил будно да ги следи случувањата во Хелада. Само две години по заземањето на Олинт, поморскиот сојуз со Атина, кој бил распуштен по завршувањето на Пелопонеската војна, повторно бил обновен. Еден од главните предуслови за обновување на сојузот било зголемувањето и јакнењето на атинската војна флота. За бродоградба биле потребни суровини, при што било логично Атина повторно да се сближи со Македонија, која била главен снабдувач на дрво во регионот. На мировниот конгрес во Спарта во 371 година од старата ера, на кој учествувал и Аминта, бил означен крајот на спартанското предводништво со Хелада. Македонската делегација го поддржала барањето на Атина да и се врати градот Амфипол. Со овој потек, Аминта сакал да го невозможи повторното јакнење на Олинт, кој бил во сојуз со Амфипол. Враќањето на Амфипол на Атина значело јакнење на границата кон Халкидик. По 24 годишно владење, Аминта III починал во 370 година пред нашата ера. Токму во моментот кога копнена Хелада повторно се нашла во виор од политички препирања. Само една година пред тоа, кај бојотскиот град Леуктра, се судриле војските на Пелопонескиот сојуз на чело со Спарта и војската на бојотскиот сојуз. Бојотијците, предводени од прочените војсковоци и државници Епаменонда и Пелопида, со новата тактика на кос борбен поредок, силно ги поразиле спартанците, со што ставиле крај на спартанската превласт во Хелада. Наследниците на македонскиот престол биле на прагот да се соочат со новите политички противници, Бојотија, која токму во тоа време го достигнувала својот зенит. Престолот во Пела најпрвин го наследил Александар II, најстариот од трите синови на Аминта и Евридика. Александар II бил многу млад, но бргу се почувствувал силен и способен да води агресивна надворешна политика. Најпрвин се обидал да ги искористи внатрешните несогласувања во Тесалија. Откако застанал од страната на Алевадите против тиранинот Александар од Фера, македонскиот крал ја повел својата војска кон Северна Хелада. По неколку значителни успеси, успеал да воспостави контрола над градовите Лариса и Кранон, каде стационирал дел од неговата војска. Тој бил приморан да се врати во своето кралство и да се соочи со внатрешните препирања за престолот. Во негово отсуство, неговите противници го прогласиле за крал благородникот Птолемај од Алорос, кој бил возрасен и искусен дворјанин. Паралелно со проблемите околу престолот, растела и температурата на тесалиските боишта. Алевадите побарале помош од Александар II,
додека другите тесалици побарале помош од Бојотија, новата хеленска сила, која токму во тој период станала предводник на Хелада. Македонската војска во Тесалија била притисната од силната бојотска војска, што ги натерало да се повлечат од Тесалија. Пелопида пресудил дека Александар II треба да прати 30 заложници во Теба, како залог дека непријателствата во Македонија ќе стивнат. Меѓу заложниците се нашол и најмалиот брат на кралот, идниот македонски крал Филип, кој минал цели 3 години во куќата на тебанскиот заповедник Памен. Наскоро, младиот Александар бил жртва на политички атентат. Тој бил убиен за време на празник, додека се играла македонската војна игра со ножеви, наречена Телесија. Судбината на Македонија ја зел во своји раце младиот престолонаследник Пердика, кој наскоро го вратил брата си Филип од заложништвото во Теба. Пердика III успеал да воспостави пријателски односи со Теба, но Пелопоида, идејниот творец и најактивниот пропагатор на бојотската политика на Северот, набргу загинал. Во тој период, Македонија и Атина се уште одржувале добри економски односи. Но со слабењето на Спарта и на Теба, се поверојатна била опасноста дека Халкидик повторно ќе предизвикува проблеми на Македонското кралство. Поради тоа, Пердика застанал на страната на Атина и учествувал во незините војни действија. Сепак, Пердика не сакал македонската војска да стане орудие со која Атина ќе ги остварува своите интереси. Во 362 година од старата ера, македонскиот крал Пердика III ги ставил своите интереси во преден план и го обновил своето непријателство со Атина. Во меѓувреме, Бардилис, главатарот на Илирскиот племенски сојуз, со голема војска влегол во областа Орестида и ја загрозил Горна Македонија. Пролета, 359 година од старата ера, македонскиот крал повел војска за да му застане на пат на Бардилис. Исходот бил катастрофален за Македонија. Пердика III, заедно со уште 4000 македонски борци, за секогаш останал на бојното поле. Ова бил најголемиот пораз во историјата на македонската држава. За само една деценија Македонија го погребувала својот трет крал. Во моментот кога македонското собрание за крал го прогласило Филип, најмалиот син на Аминта III, Илирите веќе се пробивале низ Горна Македонија, а соседите под диригентската палка на Атина биле решени еднаш за секогаш да му стават крај на македонското кралство. Но сепак, настаните не се одвивале како што Атина предвидувала. Во тој момент немало никаква индикација дека за само 30 години Македонија ќе стане најголемата сила во тогашниот свет. Кога во 360 година од старата ера загинал Пердика III, неговиот син Аминта бил малолетен. Поради тешката безбедносна состојба на македонското кралство, за македонски крал бил прогласен најмалиот син на Аминта III, Филип II, 23 годишниот брат на Пердика. По прогласувањето на Филип за крал, веднаш се појавили и други претенденти за македонскиот престол. Атина го подржувала Аргај, кој со 3000 хоплити од грачето Метона тргнал кон македонската престолнина во Ајга. Македонија била загрозена од сите страни. Од западот притискале Илирите, од истокот Халкидичкиот сојуз, а од југот Атина, со што бил доведен во прашање обстанокот на кралството. Филип действувал решително и вешто, како на воен, така и на дипломатски план. Најпрвин се справил со Аргај, која немал поддршката од македонците и не успеал да влезе во Ајга. Филип, за когото знаеме доста повеќе, е една исклучително интересна и колоритна личност. Многу силен владетел. В современата историографија стана модно да се сравняват Филип и Александар и самата идеја, баштата, којто сепак остава по-слабо познат, да се сравнява со сина си, којто историјата още в древността е нарекла велики, говори в полза на баштата, говори за това, че тој е една достатъчно мащабна фигура, която може да се сравнява с великия му син. Филип наследява Македонското царство в една изключително трудна и тежка ситуация, победено от илирийците, заобиколено от врагове, той самия от други претенденти за македонския престол, всеки с някаква помощ зад гърба си, един подкрепен от атинените, друг от тракийския цар. Филип успява не само да преодолее тази сложна ситуация в първите години, нещо, което говори за качество. Филип успява в продължение на
години наред целенасочени усилия, очевидно всъщност през целия си живот, своето 23-годишно управление, да издигне Македонското царство, да го превърне в водеща сила, в хегемон на Балканския полуостров. Практически той е човека, който е изковал онези оръжия, лицето на македонската армия, с които Александър ще завладее света. Пръв и най-голем успех на македонската войска въобщо во историята се памети, односно се бележи во изворите и во историските настани за време на владењето на кралот Филип II, кој што во 359 година ја наследил круната во едни многу тешки услови во смисла на воена загрозеност од надвор, именно предходните македонски владетели во поголем дел настрадале во војните, односно останале поразени на бојното поле со бројни жртви на македонски војници. Во една таква состојба и загрозеност од илирите, од запад, од бројни варварски племиња од север, од грчките градови држави од југ, од тракиските племиња. Едноставно, со самото доаѓање на власт, Филип II знаел дека една од основните работи е да ја подготви одбраната на државата, односно да ги реформира воените сили. Македонската војска и пред Филип II имала своевидна воена организација во форма на копнена војска, но Филип, знаејќи ги и следејќи ги односите меѓународни во тоа време во светот, а користејќи го богатото воено искуство кое го стекнал како заложник во Теба и како заложник заедно со други 30 великодостоинственици од македонскиот двор, и стекнувајќи искуства покрај прославените тебански војсководачи Епаменонда и Пелопида, именно со самото доаѓање на власт, една од најголемите искуства и придобивки кои што тој ја увидел во случувањата во Хелада, била до тогаш невидениот и многу успешен кос борбен поредок во војните, односно тактика на повлекување на главните сили во определен момент во војна, за да се измами противникот, да се прикаже дека настанува промена на бојното поле, односно дека главните сили се повлекуваат и во определен момент ненадејно со ненадејен контранапад, противнапад, да го нанесе дефинитивниот удар, односно пораз на главните сили на противничката војска. Именно таа тактика од Теба на Филип ќе му биде и една од главните тактики за успесите што ќе ги жнее и на територија на Македонија, но и на територија на Хелада, односно Средна Грција, со успесите кои што македонската држава ќе ја внесат во сите светски истории, воени истории, како една од најголемите воени сили кои што секако ќе биде овековечена со славниот воен поход, воена кампања на Александар Македонски на исток. Under Philip's reign, a cycle described by the Australian historian Jack Ellis had developed, which he called Macedonian military imperialism. In order to pay the army, the Macedonian state had to conquer lands which the revenues from which were used to pay the army. In this cycle, permanent conquest was precipitated by the need
for money to pay the army. The further the Macedonian military machine expanded, it still needed money. And it was a permanent cycle of expansion in order to gain, through conquest, booty to pay the army. Филип ја повлекол македонската војска од Амфипол, со што за кратко време се ослободил од мешањето на Атина во внатрешните работи на Македонија. Најважниот предизвик за Филип бил да ги обезбеди границите на македонското кралство. Првин, по смртта на Агис, пајонскиот локален владетел, го припоел кон своето кралство североисточниот дел од Пајонија, но најголемиот негов потфат бил против вечните непријатели на Македонија, Илирите. Илирскиот водач Бардилис му понудил на Филип спогодба и признавање на статус кво, но попусто. Филип удрил на Илирите со 10.000 војска и 600 конјаница. На бојното поле паднале 7.000 Илири, меѓу кои 90 годишниот Бардилис. Склучениот мир бил зацврстен со династички брак. Филип се оженил со Илирката Аудата, со која ја добил керката Кинана. Ова бил прв од низата династички бракови на македонскиот крал. Две години подоцна, Филип се оженил со епирската принцеза Олимпијада, која ја запознал на островот Самотрака за време на празникот на големите богови. На нивната љубов на прв поглед се надоврзале политички мотиви. Со овој брак, Епир станал тампон зона кон Илирите, а епирците – верни сојузници. Освен тоа, преку Епир, кралот обезбедил сигурен и лесен пристап до Тесалија. Од овој брак помеѓу Филип и Олимпијада, на 20. јули 356. година од Старата ера, се раѓа идниот престолонаследник Александар. Една година пред бракот со Олимпија, Филип се оженил со Тесалката Фолина, мајката на Аридај, кој по смртта на Александар Македонски, на барање на војската на Бабилон, ќе биде избран за крал Филип III. Македонската држава, или Македонското античко кралство, во времето на Филип II, ќе доживе еден огромен напредок, голем просперитет, не само на политички, не само квантитативен, туку и материјален. Тој материјален просперитет се должи, меѓу другото, и на експанзионистичката политика што Филип II ќе ја води. Големите освојувања значат за земјата и голема материјална добивка, за пленување на огромни богатства, потоа принудување на покорени народи да платјат големи даноци, и сето тоа ќе се одрази во огромна мера на материјалната култура во античка Македонија. Филип II, големиот реорганизатор на војската, прво ќе го зголеми, ќе го направи вистински велелепен град, метропола, административниот центар на Македонското кралство, градот Пела. Пела која што е втора македонска престолнина, бидејќи првата е Ајга, постарата, која што екзистирала во 5-тиот век пред новата ера. Значи, Пела ќе стане најголем административен центар на Балканот, може би, во времето на Филип II. Неволите на Македонија не биле завршени. Следната година во сојуз против Македонија влегле Халкидичкиот сојуз и Илирот Грабас. Филип се уште не бил во состојба да се справи со овој сојуз, а за да обезбеди мир на источната граница, на Халкидичкиот сојуз морал да му го даде градот Потидаја. Користејќи ги проблемите кои што ги имал Атина, Филип уште истата есен го освоил градот Амфиопол и ги прогонил сите проатински водачи од градот. Амфиопол бил приморан да плаќа данок. Атина ја објавила војна на Македонија, но било повеќе од јасно дека Филип жестоко ќе го брани македонското крајбрежје. Во текот на војната, Филип бил ранет на десното око, поради што го загубил видот. Околу 356 година од Старата ера, Филип II успел да ги порази Илирите, Пајонците и Тракиците, кои по иницијатива на Атина склучиле сојуз со цел да се борат против македонскиот крал. Во 356 година од Старата ера, македонското кралство било стабилно и безбедно. Пролетта во 355 година од Старата ера избувнала така наречената света војна помеѓу хеленските градови. Тоа му дало можност на Филип да се замеша во хеленската војна. На јужната граница од македонското кралство, Тесалија, повторно почнале немири. Тираните од Фера и алевадите од Лариса повторно започнале битка за превласт. Во 353 година од Старата ера, алевадите од Лариса повторно побарале помош од Македонија.
Филип, кој веќе бил во сојуз со Теба, ја испратил својата војска против Фокида. Војската на Филип била поразена, со што тој сватил дека го подценил непријателот. Сепак, веќе следната година, тој ги израмнил сметките. Во битката на полето кај Крокос загинале 9000 фокидци. Телата на 3000 од нив биле фрлени во морето, што представувало казна за верските престапи, а нивниот војсководец Ономарх бил распнат. По оваа победа Филип ја зазел Фера и бил прогласен за врховен заповедник на Тесалија. Тој се оженил со Никесиполис од Фера и во чест на победата, нивната ќерка ја нарекол Тесалонике. Главната придобивка, односно најважната реформа која што ја направил Филип, била воведување на тешка пешадија, позната како македонска фаланга, со посебно вооружување и со многу добра поставеност, односно способност за маневрирање и дејствување во сложени борбени услови. Македонската фаланга, по примерот на предходните пешадиски единици кои што го носеле ова име, имала своја специфика со тоа што била вооружена со долго копје. Таа тешка пешадија носела најпрвин копја од долго 7 метри, а подоцна копјето било скратено на 5 метри. Една четвртина од копјето во позиција кога војникот дејствувал се наоѓала зад телото на војникот, а 4 петини, односно 4 метри должина копје во позиција пред војникот. До тогаш вакво оружје не било применувано во војните, а обезбедувало соодветна предност во смисла на одбегнување на брз контакт, со личен контакт помеѓу спротивставените страни, односно помеѓу војниците, и во форма на својевиден антички тенк, односно како еден вид на стравотно оружје кое што ги мелело противниците кои што биле спротивставени на оваа формација. Имено основната формација на фалангата се состоела од 16 војници во колона и 16 војници во редица. Овие 16 пута 16 војници представувале толку добро извежбена формација што можела да се дели на во различни борбени услови на 8 по 8 војници, на 4 по 4, да се формира од форма на квадрат во форма на игла, на шило, и во придобивката е во тоа што во речиси сите војни што ги водела македонската фаланга до израз на крај доаѓало до толчувањето на противникот, односно таа е позната тактика која што се изучува на сите војни академии развиени во светот, во Соединетите Американски држави, во Германија. Нема речиси држава која што не ја изучува оваа тактика на чекан и на ковална, или тактика на ставање на противникот во своевиден плик. Имено со разни тактички маневри на лесни единици се доведувал, се заобиколувал противникот, и во финалниот удар, во завршувањето на битката, во борбите, едноставно од двете страни притиснат противникот немал друг избор освен да го признае поразот. Во 349 година од старата ера, тој побарал од олимпијаните да му ги предадат неговите пребегнати полубраќа. Откако ултиматумот бил одбиен, тој го нападнал Олинт. Олимпијаните побарале помош од Атина, со што бил формиран сојуз помеѓу нив. Атина изгласала испраќање на војни сили, но испратила само незначителна војска, која пристигнала дури по заземањето на Олинт. Тоа се должило на зафатеноста на Атина во војната против своите сојузници. Користејќи ја оваа прилика, летото 348 година од старата ера, Филип го освоил Олинт. Градот бил срамнет со земја, жителите биле продадени како робови, а нивната земја била разделена помеѓу најблиските соработници на кралот. Истата година Филип ја разурнал и Стагира, родното место на Аристотел, но подоцна истата била обновена. Есента истата година Филип и понудил мир на Атина.
Со понудата се согласил дури и Демостен, кој сметал дека Атина треба да го искористи ова затишје за да се подготви за пресудна борба. Политичките противници на Демостен, Евбул и Айсин, биле против ова и го обвиниле Демостен дека бил превртлив и непостојан. Тие се обиделе да формираат еден сехеленски сојуз против Филип, па дури да се зближат со Спарта, но обидот бил залуден и не вродил со плод. Атина прифатила да преговара со Филип, откако Фокида не им дозволила да ги запоседнат Термопилите. Во првото Атинско собрание, кое броело 10 члена, на Филип требало да му бидат презентирани условите за склучување на мир. Меѓу 10-те члена били и 20-та лути политички противници, Демостен и Айсхин. Демостен, кој бил најмлад и требало да зборува последен, бил преплашен од присуството на Филип, што не изустил ниту еден збор. Од друга страна, Филип не бил конкретен во одговорите и само се согласил да не го напаѓа Херсонес додека траат преговорите. Потоа во Атина били испратени македонските представници Парменион, Антипатар и Еврилох со условите за мир, статус кво, меѓусебен мир и сојуз со хеленските полиси. Овие услови биле прифатени од Народното собрание, а атинјаните се заколнале пред македонските пратеници. Атинските пратеници биле пратени во Пела за да земат заклетва од Филип, кој во тоа време војувал со тракискиот владетел Кетрибор. Но атинјаните не биле единствените кои го чекале враќањето на кралот. Пела била преполна со пратеници од речиси цела Хелада, бидејќи многу од градовите се обидувале да најдат решение за различни работи од веќе неофицијално признатиот арбитар. Филип се вратил од Тракија по 2 месеца. Со цел да ги држи атинјаните во неизвестност, го одолговлекувал давањето на неговата заклетва. Тој ги водел атинските пратеници на опашката од македонската војска, со изговор дека сакал токму тие да пресудат за неговиот спор со Тесалија. Филип дал заклетва дури во Фера, на 3 дена строев чекор од Термопилите. За одолговлекувањето на заклетвата, Демостен ги обвинил другите пратеници. Филип доставил до Атина писмо во кое ги изразил неговите добри намери. На предлогот на Филократ, Атина изгласала декрет за сојуз со Филип, кој требал да важи и за неговите наследници. Кај Филип било испратено и трето пратеништво, овој пат без Демостен. Кусо потоа Филип успеал да ја убеди Фокида да му ги предаде тврдините кај Термопилите, со што се бележи крајот на Светата војна. Најбитната придобивка била што Филип ги добил 2 фокидски гласа во Делфинската амфиктионија. Со овие гласови, како и со гласовите на Тесалија, Филип можел да ја контролира не само амфиктионија, туку и легално да се меша во внатрешните работи на хелените. Како незин член, на Филип истата година му припаднала честа да председава со Питијските игри. Во Атина продолжила војната помеѓу приврзаниците на Филип, кои се залагале за обшта слога меѓу хелените и кои едноставно сакале мир. Во 346 година пред нашата ера, 90-годишниот Исократ го советувал Филип да ги смири раскараните хелени и да ги поведе во сехеленска војна против Персија и да ја уништи персиската држава. Со тоа требало да се овозможи нова хеленска колонизација, чија цел била решавање на економската криза во хеленските полиси и ослободување на малоазиските јонци од персиска власт. Демостен, кој во мирот на Филократ гледал само краткотрајно примирие, упорно ги советувал атинјаните да се подготват за војна и да почнат да војуваат без објавување, исто како што правил Филип. Во 343 година од старата ера, во веќе сложената и заплеткана сцена на политички пресметки, повторно се вмешува Персија. Исплашен дека неговото отсуство од земјата ќе биде искористено од Филип, персискиот крал Артаксеркс ги потикнувал хелените на борба против Македонија и им ветувал парична помош. Иако Филип успеал да го спречи исклучувањето сојуз помеѓу Атина и Персија, расположението во Атина почнало да се менува. Биле поведени парници против некои од најугледните поддржувачи на Филип. За да ги поправи крајно затегнатите односи со Атина, Филип предложил спорните прашања меѓу двата политички субјекти да се решаваат со арбитража. Она што е како еден вид на успех, до тогаш невиден и незамислив во форма на успех на македонска држава, во форма на глобалните случувања во тоа време, е настапот, односно стратегијата на Филип да
завладее со состојбите во регионот, во Егејскиот свет, но и да планира стратегија за напад врз Персија, долгогодишен непријател на Егејскиот свет. Во одредени историски моменти македонските кралеви ја признавале власта на персиските кралеви, имале определени контакти, но она што е како најголем потфат било да се создаде војска, да се создадат сили кои што ќе извршат успешна инвазија на азиско копно, односно на теренот во Персија. Филип свесно во повеќе ситуации се гледа од моментите на неговото действување дека сакал да ги има грчките држави при себе како подчинети, но и не до толку разединети во смисла на тоа што му требале како војна сила за контрола на голем простор на Балканот, а од друга страна и позиција на хегемон, автократор, односно позиција која што обезбедувала јасна врховна воена власт. Беше вечер, раскажува Демостен. И дојде некој јавувајќи кај пританите дека Елатеа е завземена. Едни, веднаш од среде вечера, станаа и ги тераа луѓето од дуќаните, на плоштадот, и ја запалија дрвенаријата, а други испратија по стратезите, а го повикаа и трубачот, и градот беше во голема збрканост. Следното утро, пританите го свикаа советот во зградата на собранието, а вие се упативте кон Народното собрание, и пред тоа да се запознае со работата и да донесе начално решение, целиот народ беше изнаседнат горе. И потоа, кога дојдоа членовите на Советот и пританите го изнесоа тоа што и нив им беше јавено, и кога го доведоа до едениот гласник, па и тој извести, службениот повикувач праша: кој сака да зборува? Никој не излезе. Макар што повикувачот повеќе пати прашуваше, никој не стана. Набргу во Хелада започнала и новата света војна. Амфиса ја обвинила Атина за светогрдие, но Аескен успеал да го пренасочи обвинувањето од Атина кон Амфиса. Подоцна Демостен го обвинил Аескен за предавство, бидејќи сметал дека со почнувањето на светата војна, всушност му се дава можност на Филип да се вмеша во хеленските работи. Демостен успеал да го спречи учеството на Атина на вонредното собрание, каде бил изгласан почетокот на војната. На редовното есенско собрание на хеленските градови држави било побарано од Филип да преземе казнен поход. Филип го прифатил тоа без многу размислување и веднаш почнал да дејствува. Првин ја неутрализирал Фокида, ветувајќи дека ќе им дозволи на жителите да ги обноват градовите и дека ќе им ја намали паричната казна. Во ноември 339 година од старата ера ја освоил Елатеа, со што ги загрозил и Атина и Теба. Филип побарал од Теба или да му се придружи во борбата против Атина, или да дозволи премин на македонската војска низ Бојотија. Единствено Демостен се осмелил да предложи мерки. Испраќање војска на границата со Бојотија, како испраќање на 10 пратеници, меѓу кои самиот тој, со цел да се склучи сојуз меѓу Атина и Теба, без поставување услови. Според Демостен, Атина требала да преземе 2/3 од војните трошоци, Теба да го добие водството над копнените сили, додека заповедништвото со морските сили требало да биде заедничко. Сојузот бил склучен, што значело одбивање на барањата на Филип од страна на Теба. Атинско-бојотската војска се распоредила близу Елатеа, како и еден премин покрај Амфиса. Овој пат Филип бил претекнат и на два пати безуспешно се обидувал да ги заземе нивните позиции. Но на почетокот на пролета, Филип пушти лажна вест дека се повлекува, па успеал да го мине преминот кај Амфиса и да ги заземе Амфиса и Делфи, како и пристаништето Навпакт. Со цел да не бидат заобиколени, сојузниците се повлекле кај Хаеронеа. Филип им предложил мир, но Демостен остро се спротивставувал и дури им се заканил на своите сограѓани. Тебанците прифатиле преговори со Филип. Тие дури побарале атинската војска да се врати дома, но под притисок на Демостен се откажале.
сојузниците на Филип од Пелопонес биле неутрални, додека евбојските полиси, Коринт, Мегара и уште неколку, се построиле од страната на Атина. Хеленската војска била побројна од онаа на Филип, додека тој поседувал само малку повеќе конјаница од нив. Во битката што се водела кон крајот на август, 338 година од старата ера, македонските сили забележале блескава победа. Оно што е посебна карактеристика на времето кога со Македонија раководи Филип II, тоа е победата на македонската војска врз сојузените грчки војски кај Хаиронеја. Битката кај Хаиронеја е и огнено крштевање во смисла на значајни воени настани на неговиот син Александар. Имено за прв пат во една голема битка учествува младиот македонски престолонаследник и тоа на чело на конјаницата. И во моментот кога во битката се не се гледала известност на победникот, во тој клучен момент се покажала храброста, способноста на Александар, кој на чело на конјаницата го пробил борбениот ред на персиската, на теманската света чета. И во ситуација која што е опишана како тактика на чекање на ковална, кога Филип видел дека Александар ги заобиколил главните сили на грчките војски, фактички дал наредба од една форма на повлекување, тешката пешадија да настапи во напад и едноставно да го сомеле, односно да го згмечи противникот кој што се наоѓал пред нив. Со секако должна почит и со јасна визија и стратегија дека ситуацијата покрај тоа што на воен план е поволна, корисна, се има победа, се внимавало и на политичките последици што ќе ги има таа битка, односно се внимавало на реномето на во случајот конкретно Атина, на можноста да се од лут противник, од прогласување за варварин во многу ситуации, во многу настапи на атинските оратори, најпознатиот Демостен, македонската лоза, македонската династија на чело со Филип II во ниту еден случај во јавните настапи не е изедначувана или поистоветувана со културниот свет, со хеленскиот свет, туку е нарекувана како варварска, односно Македонија како варварска земја од која што ниту достоен роб не можел да се купи. Сето тоа Филип го имал предвид како многу вешт дипломат, ова победа кај Хаиронеја ја искористил за да ги заплаши разединетите грчки градови држави, но од друга страна и со тој гест, со дозволување за погребување на мртвите од бојното поле, со испраќање на делегацијата на чело со Александар во Атина, се на некој начин постигнал стратегиски ефект, односно веќе за една година подоцна во Коринт бил склучен договор со кој што грчките градови држави, сите речиси освен Спарта, се обврзале на лојалност кон македонскиот крал во една идна војна што би се подготвила против големиот противник Персиското кралство. Зимата во 338 година Филип и објавил војна на Персија. За да го оправда користењето на хеленската војска од хеленските градови, тој се послужил со паролата дека војната ја води како одмазда за грчко-персиските војни. Но сепак, таа војна била водена од страна на Македонија и никаде не се нарекува хеленска војна, ниту пак македонско-хеленска војна. Хеленските војски не учествувале во ниту една поголема битка на истокот, туку тие биле користени како штит за обезбедување на патиштата и тврдините. Всушност, хелените биле заложници во рацете на Филип, се со цел да не се крине во стање во отсутство на кралот, па македонската војска да биде намалена.
Летото 337 година од старата ера, пред да тргне во војна, Филип се оженил за Клеопатра, внуката на македонскиот благородник Атал. Во тој момент избувнала кавга помеѓу него и неговиот син Александар. Најжестоката пресметка ја предизвикал Атал на свадбата со Клеопатра, мома во која Филип се влюбил на стари години. Имено Атал, вујкото на Клеопатра, се опил и зел да ги повикува македонците да им се молат на боговите за да добијат законски владетел на престолот. Александар се разгневил и вреснал, «Дјубре едно, а јас сум значи копиле», и го фрлил својот пехар кон него. Филип го извлекол мечот и тргнал по Александар. Но за среќа на обајцата, Филип бил премногу пијан и се лизнал, а Александар со подсмев му дофрлил. «Гледајте го, мажи, човекот што намислил да се префрла во Азија, а тука не може да се префрли ни на друго легло, а да не се стркала». По оваа кавга, Александар со Олимпијада отишол во Епир. Кај Филип дошол Демарат од Коринт, кој му бил куќен пријател, и можел да му се обраќа отворено. Откако љубезно се поздравиле, Филип го запрашал дали хелените се сложни, а тој му одговорил: «Е баш ти прилега, Филипе, да се грижиш за Хелада, а својот дом си го наполнил со толкави раздори и неприлики». Овие зборови го отрезниле Филип и со посредништво на Демарат го вратил Александар назад. Уште кога се вратил Александар пролета 336 година пред нашата ера, во Мала Азија била испратена македонска предходница предводена од македонските благородници Парменион и Атал. Троада не дала отпор, а предходницата стигнала се до Магнезија на реката Мајандар. Истото лето во Ајда, за време на свадбата на Клеопатра, керката на Филип, со Александар од Епир, македонскиот благородник Павсанија го убил Филип. За овој заговор во кој учествувале повеќе, има повеќе мислења. Едно е дека станувало збор за заговор на благородниците од Горна Македонија, друго е дека било дело на персиски агенти, трето е дека Павсанија имал лични мотиви, а најмалку прифатено мислење е дека било дело на Олимпијада, па дури на Александар. Најприфатливо мислење е дека убиството на Филип II било превентивна мерка, поттикната од персиците. Во моментот кога Филип бил убиен, војната со Персија веќе била започната. Во Атина, за убиството на Филип прв бил известен Демостен, кој ја занемарил смртта на собствената керка и облечен во празнична облека и му предложил на Атинското собрание да се принесат жртви на боговите. Атинјаните принеле жртви, иако само неколку дена пред убиството, изгласале дека секој што ќе се обиде да го убие Филип, ќе им биде предаден, декрет што му го прочитале на свадбата, кога го дарувале со златен венец. Згрозен од ваквото однесување бил само Фокион, кој предупредил дека македонската војска е намалена само за еден човек. Во моментот на неговото убиство, Филип II бил на врвот на неговата слава. Неговата власт се протегала на север до реката Дунав, на југ до Пелопонес, на исток до брегот на Црното море и на запад до крајбрежјето на Јонското море. Благодарение на неговата политика и неговите реформи, Македонија станала најголемото и најмочното европско кралство. Во текот на своето владеење, Филип спровел и економски мерки, сушење на мочуриштата, сечење на шумите и користење на рудниците, што предходно не биле под целосна контрола на кралството. Тоа му овозможило да го зголеми ковањето на монети. Филип бил првиот македонски крал кој ковал златни монети, кои по неговото име биле наречени Филипици или Филипеи. Македонската држава никогаш не била побогата. Од неговата градежна дејност треба да се спомене градбата на светилиштето во Олимпија. Во оваа градба, наречена Филипејон, биле изложувани и чувани даровите на македонските кралеви на светилиштето. Меѓу другите, таму биле поставени статуите на неговото семејство, на Филип, Александар и Олимпијада, како и на неговите родители Аминта и Евридика. Најдобри показатели за одредување на староста на одредени населби, појави, случувања, ни се античките монети. Ние сме сведоци, вршејќи археолошки ископувања с територијата на цела Република Македонија, дека во времето на Филип II, и неговиот син Александар III, значи најголемите македонски кралеви, ова територија економски функционирала токму со нивните ковани монети. Се среќаваат речиси на секаде, на сите позначени археолошки локалитети, и во населби, и во некрополи, и како случајни наоди,
а највозбудливи се откритијата на депоа, значи колективни наоди на поголема количина на монети ковани во времето на Филип II или на Александар III. Тие монети понекогаш се од злато, тие се најредки, затоа што златото сепак е скапоцен редок материјал и во антиката, и такви монети најчесто се ковале по повод обележување некаков јубилеј, некоја голема победа, запленување на големи материјални богатства, при освојување на некој таков значаен историски настан. Вообичаени за речиси секојдневна употреба се бронзените монети, а на средина меѓу златните и бронзените монети се наоѓаат оние од сребро, кои што исто така во голема мера биле ковани во времето и на Филип и на Александар. Једниот и другиот на своите монети ги ставале своите ликови на едната страна, а од другата страна некој друг симбол, меѓутоа и нивните имиња. Така што ние денес, речиси без грешка, можеме да препознаеме која монета припаѓа на кој владетел. Иако во текот на неговото владеење, Филип највеќе се занимавал со војнополитички работи, тој сепак не бил нечувствителен кон уметноста и науката. Тој одржувал врски со филозофите, пред се со кругот на Аристотел, Академијата и незините истурени одделенија во Мала Азија. Овие филозофи биле промакедонски настроени, бидејќи во македонската монархија гледале брана против персискиот империализам. Особено тесни биле врските со филозофите од кругот на Аристотел, кога во 343 година од старата ера, Филип го повикал да биде учител на неговиот син Александар. Филип мошно е добро сватил колкава е важноста да се обезбеди континуитет во наследувањето на власта, па затоа безрезервно вложувал во исклучително надарениот Александар, зашто иднината ќе покаже дека бил во право.